Да се помогне на најнемокните и најранливите. Тоа била почетната идеја на волонтерите од Елеуса фондација, кога пред повеќе од половина година почнаа да делат топли оброци заедно со свештениците од Струмичката епархија во дворот на црквата Свети Димитар и Григори Палама во Струмица. Но на добрата мисла и волја се надоврзале уште многу сограѓани, па до денеска поделиле над 10.000 оброци. Значи, оваа акција веќе трае 7 месеци, од октомври почнавме. Денеска, да се пофалиме, ако е зафалење тоа, дека веќе ги поделивме точно 10.000 оброци од како сме почнале со делење на топлите оброци. Зошто не е зафалење? Не е зафалење, оти тоа значи дека многу луѓе од октомври навака се имаат пријавено за да земаат топол оброк. Ако почнавме со некои 30 луѓе, сега веќе имаме 70 луѓе и тоа не знаеме таа бројка до каде ќе оди. Благодарни сме им на луѓето, на рестораните, на оние луѓе што секој дневно донираат, дали средства, дали оброци ќе донесат и ни помагаат да продолжиме во таа наша работа. Имало моменти кога сме биле и без парични средства, кога сме мислеле дека може би цел тој проект ќе ни падне во вода, но наеднаш ќе се појави некој и или ќе ни плати оброци во некој ресторан и ќе ни ги донесе, или ќе ни донесат пари за да имаме да ги покриеме оброците. Се радуваме за тоа што имаме навистина добра соработка со граѓаните, сепак има хумани луѓе во Струмица и тоа е оно што ни дава навистина голема надеж дека овој проект нема да заврши. Освен делење оброци, организацијата има уште многу други активности. Меѓу нив е и собирањето и делење пакети со храна и хигиенски производи пред големите христијански празници Божик и Великден. Значи, ние лани започнавме со Божикните пакети, Великденските ни беа веќе втори пакети кои што ги испраќавме, имавме веќе некоја искуство. Како и лани, оваа година ставивме корпи за донации во поголем дел овој пат од маркетите во Струмица. Често се празнат корпите, им благодариме на вистина на граѓаните кои што донираат и оставаат кога одат да пазаруваат. Има корпи каде што не се полна доволно, разбирливо е. Значи, на вистина во ова време на економска криза ги разбираме и граѓаните, секому му е тешко, но сепак нели пак се гледа дека одделуваат дел од својот семеен буџет да остават барем нешто за овие луѓе кои што немаат ништо. Што се однесува до компаниите, нашите пријатели, редовни пријатели кои до сега не помагаа, не откажуваат од помошта и покреш тоа што и компаниите са во голема економска криза и финансиска криза, не оставаат сами, продолжуваат со донации, продолжуваат да не помагаат, тоа се гледа и по нашиот магазин дека сме полни со роба. И на вистина треба да сме полни, затоа што овој пат околу 200 пакети ќе бидат испратени. Значи, тоа се 200 семејства загрозени. Како што растат бројот на оброците, така раста и бројот на пакетите. Ако почнавме со некои 60-70 пакети минатата година, сега сме дојдени до бројка од околу 200 пакети. Пакетите се делат овие денови со помош на парохиските свештеници од Струмичката епархија.